Почитувани гледачи, добро утро уште еднаш за оние кои што сега се вклучуваат на каналот на К3 телевизија. Неколку минути после 9 часот и точно време за да обработиме една тема за разговор. Денес имаме една посебна тема за разговор, од приложеното мислам дека може да се види. Светите освен што служат за украс, тие на нас делуваат и смирувачки и релаксирачки. Нивната примена е се поголема, па со самото тоа и некои луѓе дошле на идеја да започнат сами да изработуваат украсни свети. По тој повод денес ке разговараме со мојот денешен гостин во студиото, господин Зоран Зафировски. Добро ни дојдовте. Добро најдовте. Како сте? Добро. Так. А да започнеме со тоа, од каде идејата за изработка на вакво нешто? Па идејата беше поодавна, која се претвори во хоби. Беа едноставни свети или свети направени во калап. И после со истражување и со гледање на други како ја претварат уметноста на восок и на парафин, дојдов до идеја да пробам и јас. Така стапи во контакт со сега пријателка, една жена од Украина, која бев таму и заедно го изучив за најатот, пошто не го чуваше еден американец кој почнал во гаража, а сега има огромна фирма и уште предава и уште обучува. Мислам, овие свечи се попопуларни во Америка и Русија, тој дел рускиот дел Украина, Белорусија, не отколку кај нас на Балканот. И го изучиме заедно за најетот и денеска се работувавме и... Ова е резултат. Ова е резултат на тоа. Така, колку време го учевте за најетот? Па, за најетот го учев негде околу 3 месеци, после продолживме на преку Skype. Така. Кој што има и часови, сега има преку Skype часови. Дава часови, ама многу е по-друго кога ќе сте таму лице во лице и кога ќе учите со него заедно. Или... Кога веднаш ќе може да ви укаже на грешките. Фактички тоа е некој курс. Некој курс од 5-6 месеци, мислам скап курс, не е ефтин. Негде околу 1500 долари излегува да се научи основата на ова, после на вас како ви дојде идејата, вие така работите. Од ова што го кажавте, можеме да заклучиме дека не секој може да се занимава со оваа работа. Оваа работа, во вашиот случај, прерасна од хоби во професија на некој начин. Да. Прво ми беше хоби. После ми прераста со проектот на владата на Република Македонија само работување. Го претворив хобито во бизнес. Мислам мал бизнес. И сега за сега. Добро оти. Добро оти. Поварувачката е голема, да, како што споменавме на почетокот. Е голема, има интерес. Е сега, ние сме малку подруга, подрешче нема. Светите многу не ги... Так. Ваквата уметност е, можам да кажам така, да слободно дека е не секојдневна уметност. Нема многу луѓе кои што се занимаваат со изработка на вакво нешто. Некои започнале, имам слушнато, па се откажале, па не оди. Во што е друго основата која што треба да го имаш за да почнеш да изработуваш вакво нешто? Па, пред се треба да имаш едно, како во спортот, 5% талент, остатокот е работа. Во оваа работа е многу специфично, што треба да имате креативност, треба да имате брзо размислување, пошто процесот на изготвување на светите е краткорочен. Од 5 до 7 минути, зависност од условите во просторијата кои се ќе треба да ја завршите светјата, значи пред се треба да се створите слика во глава како тоа треба да изгледа, од вашата глава да го пренесете директно на дело.
и се бават и со нож, што е многу специфично, и се е тоа пред се е креативност и огромната бабезина, како да кажем. Так. Каква е самата постапка на работа? Со што започнувате? Прво се започнува со основата, имате имамо основа, која исто која рачно се полни, фитилите исто рачно се топат во восок и кога ќе е се готово, основата се почнува со тапкање на свеќите во зависност од колку бои има, многу бои, има многу нијанси на бои. Јас моментално работам со 20 на нијанси на бои. И сето тоа со таа слика што имате во главата, јас ќе го ствовам ова дело. Така. Дали боите се мешаат или пак ги земате така? Не, ово малку е тоа, тоа е специфично, значи боите не може да се мешат, пошто се парафински бои. Значи имам нијанси, конкретно има 18 нијанси на бела. Има негде околу 20 нешто нијанси на црна боја. За останатите светли бои да не збориме, пошто ако може да добиете вие мешање на бои, да добиете од жолта и плава, да добиете зелена, ама нема да биде таа зелена како што би било кога се мешат боите, например, во сликарство. И затоа е малку по-специфично и треба да ги имате сите бои и спремни контейнери кои ќе имате за работа. Так. Изработувате свеќи во различни бои, различни големини, во сите бои, да кажеме конкретно, нели, пак во сите бои, барани бои, со имиња, со лого, со фотографии и слично. Дали сега би можеле да ни кажете што најчесто се бара? Па најчесто, еве сега почнува периодот на славите, најчесто се барат свеќи со икони. Се барат свеќи со лога на фирми. Имаме работено за доста фирми со лога. Се барат слики со во срцења со заљубени. Тоа беше посебно за денот на заљубените или денот на лозарите Свети Трифон и Свети Валентин. Е сега е таков период на слави, сега огромна е побојувачката на слави, сега е Света Петка Петковден, после иде Свети Димитрија. Највеќе имаме побојување за Свети Никола. За Свети Никола има највеќе побојување на свеќи. Так. Би можеле ли да не опишете, да кажеме, еве, за една од нив? Спомнавме за постапката како, но самата изработка, дали тоа е лично вашата креативност или сепак работите по желбите на побојувачите? По желбите на побојувачите, да, работиме, али работиме она што сака да го има на свеќата. Е сега, остатокот е се... Ваша лис. Моја, како да кажам, таа слика што имам. Сега, како би кажал, кај нас нема, например, не може да најдете две исти свеќи. Значи, ниједна свеќа не е иста. Една со една, макар и слично изгледаат, ама не се исти. Значи, пошто се работи рачно со нож, се работи со длета, не може да најдете иста свеќа. Работевме количински по 60 до 100 свеќи. Сите изгледа исто, ама не беа исти. Значи, пак беа различни. Так. Дали е тешка изработката на свеќи? Колку време ви е потребно за да изработите една свеќа? Па, целокупниот процес, мислам, бележењето на свеќи, ви реков, трае од 5 до 7 минути во зависност со температурата во просторијата или временските устави какви се на дворешната температура. Инаку, процесот некаде трае околу час до час и половина во зависност исто за колку брзо ќе се спреми основата што е натре во свеќите, оној дел што гори. Пошто они кога горат се спуштаат надоле и поголемиот дел од овој дел останува ваков, само се спушта надоле. Так. Дали можеме да кажеме дека брзината е клучен фактор за изработка да, на такво нешто? Да, брзината. Се случува ли да сгрешите? Па се случува. Се случува, само што, например, кај нас тоа е добро што и тоа што е погрешно направено не се фабла, него од истата свеќа пак се направи друга. Так. На почетокот беше хоби, сега е веќе професија. Затоа да. Споменавме колку време се занимавате со оваа уметност. Па околу 10 години. 10 години
како една паралела за побарувачката порано и сега? Сега е како се приближуваме до Европа, така и видиците ни се малку поголеми и луѓето више не ги гледат свеќите, не знам за како табу тема. Како табу тема, него може да малку да поразговараме за тоа. Започнавте една убава тема, па да напоменеме сигурно дека ги интересира и нашите гледачи. Порано свеќата се знаеше на што е симбол, сега да не споменуваме, да не ја мрачиме емисијата. Да. Сега веќе се разбиени тие предрасуди и табу теми. Да, сега се стават и слики, како што ви напоменав, од заљубени во срцеја се стават слики на деца, се стават слики на своји сакани личности без ме некаква предрасуда дека тоа нешто ќе им значи, пошто не гледате свеќа која е темна, него сите се во светли живи бои, што многу полубо изгледа и не знам како ви кажам, поклон, овој поклон досега сите беа одушевени. Сите купувачи кои купија свеќа од нас се одушевени од приемот на оно што му што ја поклонува свеќата. Така. А сега би можеле да направиме една кратка музичка пауза и повторно се враќаме во студиото. Ora veramente credo che non mi resti altro da dire se non time to say goodbye. Sogno all'orizzonte manca le parole. Io sì lo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me. Que no.
Grazie. Мене до ти. Пред да започнеме официално со разговорот вака пред нашите гледачи, рековте нешто. Рековте дека дома имате или немате многу мал број на свеќи, лично за вас. Немам, ништо за мене немам. Зошто е тоа така? Немам, па не знам. Значи, немам. Мисто би имам, фабот единицата имам нега околу 300 готови свеќи, али дома, не, мислам, дома имам Богородица, имам раците, мајка Богородица што го држи Исус Христос, а вакви каринг направени немам. Така. Е сега предрасудите, табу темите околу свеќите, веќе тоа го срушивме, меѓутоа и самите луѓе го срушиле многу години наназад, а па кажете ни дали најчесто се купуваат овие свеќи за да се горат или пак да стојат само за украс? Што велат потрошувачите? Па тоа ми е еден од помалите проблеми, пошто 90% од луѓето што ги купуваат свеќи не ги купуваат за украс. Значи не ги горат, посебно ако има некоја стика што им значи на светјата, например, како светци, икони или личности кои ги, сакани личности кои се на светјите, нема шанса да ја запала на гора. Ги чуваат чисто за, не бе, чак и овие као елка што изгледаат и тие не ги горат, него, не, ова е еден прост пример на елка, например, за нова година, ги сакат со повеќе украси, повеќе манистри да има на нив, мечиња, зајчиња, тие такви работи. Така. Како можат луѓето да ве контактираат? Па вака, може да ме контактираат преко страницата на Facebook Art Memory Candle. Таму се оставени сите податоци, телефонскиот број каде се наоѓаме, работеницата, мада во работеницата не продавам свеќи, пошто тоа е само за изработка на свеќи. Имам оставено во неколку гиф шопови, неколку цветјари низ Куманово, каде што може да се најдат, има во Скопје доволен број оставено. Али, кој сака за своја душа, може да ме контактира на Art Memory Candle страницата на Facebook, ке му излеземе во пресата. Там може да верувам и да погледат некои слики од некои други свеќи. Вие сигурно дека не бевте во можност да донесете по секој, од секој модел по една, меѓутоа таму може да разгледаат и доколку е некој заинтересиран да ве побара. Да, таму ги има сите, скоро сите што ги имаме направено. Значи, пак ја напомена, ни една свеќа не е иста само со себе. Значи, сите свеќи што ги имаме направено се таму. Големиот дел се таму. Вакво нешто вреди да има секој во својот дом. Па, цените да се многу пристапни, така да можете да го контактирате господин Зафировски. Така, тука би бил некаде и крајот на нашиот разговор за денеска. Се надавам дека ќе се видиме повторно во иднина. Кој знае, може би ќе створите и некој гигантски бизнес од се тоа. Ми беше многу мило. Ви благодарам, да ви се заблагодарам вака јавно за свеќата. Би можеле од нашите реализатори да ја зумираат, што ни ја поклонивте со логото на нашата телевизија. И се надевам дека ќе се видиме во некоја наредна прилика. Се надевам јас. Ви посакувам се на јубаво и мило ни беше што ни бевте госте. Благодарам. Почитувани гледачи, останете со нас. По кратка пауза се враќаме повторно во студиото и обработуваме уште една тема за разговор. Добро утро, почитувани гледачи. Уште еднаш да кажам за оние кои што пак сега се вклучуваат на каналот на К3 телевизија. Отстапуваме простор и за втората тема резервирана за денеска. Веќе најавив во првиот дел дека ќе биде од хуманитарен аспект, а по тој повод ќе разговараме со мојата денешна гостинка, госпоѓа Оливера Трајковска, член на организацијата Крепост. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Последен пат кога вие и јас се дружевме, тоа беше во она студио од спротивната страна и беше концертот кој што вие го организиравте за Мартина и Александар. Так. Ние пропративме малку медиумски колку што бевме во можност. Нашите колеги од информативната редакција се заинтересираа за тоа да видат до каде е ситуацијата. Концертот помина и повеќе од успешно.
Па да, после концертот беа собрани задоволителна сума на парични средства. Мислам по исказите на мајката, после недела две на сметката имаше околу 25.000 евра. Значи сме успеале на некој начин да анимираме јавноста, да го нагласиме проблемот и кај луѓето на некој начин да ставиме акцент за она што навистина ни е важно на нас во животот. Така. Конкретно и во тој случај вие некако директно бевте инволвирана во сето тоа. Па што мислите, каков беше одзивот на луѓето? Дали се разбудија емоциите и хуманоста во нив на некој начин? Мислам, да. Значи, со оглед на тоа дека салата во која што го организиравме концертот беше околу 70% полна, што за Куманово мисламе полн погодок, затоа што како значи граѓанин кој што активно ги посетува културните настани, концерти и се што се однесува на културата, мислам во Куманово дека салите ни се скоро малте не кажано празни кога се случува нешто. Е сега случајот беше специфичен затоа што ова не беше концерт нели со културна нота, туку беше со хуманитарна нота. Така да наидовме на голем одзив од граѓаните, пред се и на граѓаните кои што донираа, имавме ние поставено и кутија за донации пред самиот концерт. Имавме луѓе кои што од се срце даваа средства, кои што уплаќаа средства и на сметката и по исказите на оние кои што биле присутни, мислам имавме многу добар одзив и имавме многу солзи. Значи, успеавме на некој начин да допреме до срцата на луѓето, да ги алармираме дека децата ни се нешто најсвето и дека со една мала акција, како што она јас ете заедно со Крепост го сторивме, ние можеме многу да направиме за некого. Затоа што не постои нешто полошо да се чувствуваш немотно. Така. Вие пак ќе повторам, директно вклучени во таа акција на некој начин. Како се чувствувавте вие самата? Јас имав премногу обврски, искрено кажано, затоа што организацијата, организацијскиот дел на самиот концерт беше целосно на мене, логистичкиот дел беше на Крепост, хуманитарната организација, така да имав премногу обврски. Но меѓутоа, најважно нешто ми беше тоа што успеав да исполнам една мисија. Успеав, сега неблагодарно е да кажам дека сум направила добро дело, затоа што, мислам, според христијанските правила, лошо е ако се фалиме дека правиме дело. Правиот вистински христијанин добрите дела ги прави во тајност. Но меѓутоа, ние во денешно време, доколку на некој начин не створиме свест кај луѓето, многу малку од луѓето сакаат да прават добри дела. Живееме во материалистичко општество каде што луѓето стануваат егоистични. Така да помошта кон другите луѓе на некој начин се маргинализира. Доколку не ставите, не вклучите аларми да кажете, е, погледни покрај тебе поминува бездомник, со 5 денари ќе го направиш среќен, значи ќе му дадеш корка леп, со една чаша топол чај, исто ќе го направиш среќен. А тоа за тебе не значи. Значи, еден, ако земеме процентуално гледано од една кутија чај, која што чини 20 денари, филтерот ќе чини нели 2 денари так. Или денар, доколку има 20 филтери во таа кутија. Ако земеме секој од нас, значи, да се разбуди свеста, секој утро кога стануваме, кога појдеш кон работа, значи, може би јас размислувам понекогаш ми замеруваат многу темелно. Кога тргнеме на работа, сите брзаме. Сите некаде брзаме, уствари животот го поминуваме во брзање и не го живееме животот. И не стануваме свесни дека покрај нас минуваат луѓе на кои што навистина им е потребна помош. Кога тргаме на работа, сите ние дома припремаме чај, кафе. Еден термос да го земеме со нас и да поделиме 5 чаја во оние услови кога е минус 15 надвор, так. Ние ќе имаме 5 луѓе кои што ќе ги усрекиме, ќе ги стоплиме. Так. И на тој начин со такви гестови правиме нешто со што ние се храниме. Значи си го храниме своето срце. Многу е лошо што во денешно време искрено ќе кажам. На трагичните судбини, на несреките на луѓето, луѓето прават себе промоција. Јас сум многу против тоа. Вклучувајќи се во овие хуманитарни акции, честопати сакам да останам анонимна, но меѓутоа не можеш затоа што треба на некој одреден начин да ги
луѓето активираш и со она што го имаш како познајници, круг од познајници, пријатели, соработници, ти мораш да фигурираш за да тие луѓе ти се приклучат во таа акција. Самите луѓе денес се некако недоверливи на сето тоа, па доколку не биде одјавен аспект, доколку не им биде доловено на некој начин она вистинско чувство, не може да се разбуди. Така, и мислам, сега еве по социјалните мрежи, честопати се прашувам, кој ќе се случи нешто, сите се хумани. И најтрагично ми беше што за време на поплави, еве последново што се случи, луѓето постојано се себе промовира, биле так таму, направиле ова, направиле она. Значи, ние со Крепос правевме хуманитарна акција, собиравме средства, собиравме парични средства исто така. Јас не го закачив тоа на мојот Facebook профил. Сакам на тој момент да ставам акцент. Денеска луѓето како да се научија да ги прават работите за да добијат мислење од другите луѓе дека се добри. Сите работи кои што ги правиме треба да ги правиме од срце. Нема нешто посилно од тоа да чувствуваш внатрешен порив дека нешто добро сакаш да сториш, без оглед на тоа дали ќе бидеш виден или слушнат од другите луѓе. Тоа едноставно се раѓа како чувство во тебе и не ти е важно колку мина ќе те видат, колку мина ќе те слушнат, ти едноставно си исполнуваш својата мисија. Сметаш дека си направил добро дело, со тоа се храниш, а и најважно нешто за мене, ти си вистински пример за своите деца, за своите поколенија, затоа што ти можеш стопати да му кажеш на своето дете направи добро дело, ако тоа не се угледа на твојот личен пример, тогаш не правиш ништо. Затоа што децата учат од она што сме ние, не учат од нашите зборови. Тие се визуелни лица, тие го памтат и она што ќе го видат. Так. Едно мало подсетување за нашите гледачи, мислам дека предмалку споменавме пред почетокот на емисијата, дека за Александар се уште не е најден компатибилен донор, така да операцијата се уште не е извршена. Так. Верувам дека контактирате со мајката и со целокупното семејство. Искрено се надевам дека со желба дека се тоа ќе се среди брзо. Вие сте член меѓу останатото и на организацијата Крепост. Колку време сте член она? Па, значи, од самиот почеток јас не се активирав. Се формираше организацијата. Значи, неколку пати со Христијан, кога разбрав преку Фейсбук дека е формирана, а и како верник, бидејќи на почетокот самата организација функционираше некако во составот на црквата, туку има користија простори каде што црквата им излегуваше во пресред, за да можат да ги сместат собраните, да кажеме, облека, храна и сето тоа. И контактирајќи со нив, се информирав, ме интересираше лично, затоа што и јас имав идеја да формирам една таква организација која што ќе врши милосрдната дејност. Кога разбрав, се приклучив, значи со скромни средства учествував преку месечна членарина, затоа што кога се формираше организацијата беше отворен повик, секој кој што сака може да членува и сега еве е отворен повикот за сите оние луѓе кои што се хумани. Мислам, ако дадеме ние 100 денари или 200 денари од нашиот месечен буџет, навистина не се ништо, ма некому многу му значат. Кога ќе се собереме 20 или 50 луѓе по 100 денари, тоа е веќе одредена сума со која што може да се купат намирници за домакинство, храна или нешто што е потребно на одредено семејство. И имаме и членови кои што дават и многу поголема сума, нормално според своите приходи, има приватни стопанственици, така да Крепост е една хуманитарна организација која што мислам дека еве во последниве месеци го одбележува срцето на градот. Затоа што од тој тип на организација немаме во градот. Така, се сложувам со тоа. Дали може некој лица, некои моментално од нашите гледачи кои што не се членови во Крепост, да донираат нешто за оние лица кои што имаат здравствени проблеми или за социјално загрозените лица воопшто? Апсолутно. Значи, баш потенцирав дека повикот за нови членови е отворен. Со тоа што сакаме да ја направиме помасовна организацијата, во смисла да ни се приклучат повеќе луѓе кои што се добронамерни, кои што имаат цел да помагаат и кои што сакат едноставно да прават добри дела. Така, без... Дали финансиските средства се основно она
кое што е потребно. Секако дека да, но дали има луѓе кои што би сакале да донираат, да кажеме, нешто друго, добро сочувана облека или... Така, значи за облеката малку не е специфично, затоа што нема просторија каде што се чува. Обично луѓето донесуваат облека и мислам дека тоа се регулира во соработка со Црвениот крст, потоа тие соберената облека се носи во Црвен крст, потоа таму ги дистрибуираат до семејствата каде што е потребно. Исто така може и со храна, сепак за тоа е одговорен Христијан. И обично ние се базираме на парични средства во смисол на тоа да, еве како сега акцијеве кои што ги организиравме, последниве беа за болни дечиња. И тие средства се упатуваат директно на сметките каде што е потребно. А кога имаме донација од одредени приватни фирми во храна, тие се дистрибуираат па директно на семејствата кои што имаат потреба од тоа. Значи не мора да значи дека треба да се стрикно парични средства донираат. Секоја помош е помош, само што се распоредува во одреден момент, нели, онаму каде што е потребно. Така, дали ви се обраќаат лицата сега веќе сами? Вака јавно, медиумски сте представени некој со некаков, ајде да кажеме да појдеме на тој социјален аспект, со социјален проблем, дзвони и се јавува. Па до сега, значи, јас не сум толку инволвирана. Во тој смисел инволвирана, да кажеме да сум постојано таму, но согледно тоа дека се имат многу добра соработка со Центарот за социјална работа, се бараат лица, мислам дека и од таму контактираат кога има потреба за одредено семејство. Се сеќавам баш пред 2-3 години на едно семејство со кое што јас лично контактирав, а крепост веќе имаше воспоставено контакт, на кој што им однесоа огревно дрво, им носеа храна, па се случувало, значи, и членовите само иницијативно, не мора тоа да е групна акција како што ги прави крепост, се случувало некој од членовите и самостојно да однесат некаде нешто за што сметале дека е потребно. Тоа е тоа, од прилика. Не од омнешните поплави, што веќе ги споменавте пред малку, кои што се случија кај нас, предизвикоа трагедија во голема смисла на зборот, а имавме и неколку жртви. Што организираше крепост? Па крепост организираше пункт во трговскиот центар Сума. Значи собиравме средства за лична хигиена, парични средства, облека помалку затоа што таа работа ја вршеше Црвениот крст. И сега конкретно јас учествував еден ден во таа акција. Тоа повеќе би знаел Христијан за да ви информира колку точно, нели, парични средства се собрани. Имавме прилично собрано средства за лична хигиена, сето тоа беше дистрибуирано преку активисти, волонтери на хуманитарната организација. Мислам одзивот дека беше задоволителен, затоа што се случи баш јас кога бев, дојде дечко кој што вели, вика, јас низ цел град слушнав дека веќе правите акција, низ цел град ве барам да видам каде се ногите за да можам да донирам. Да. Тоа е веќе, луѓето на некој начин ја препознаваат организацијата, знаат дека се работи добронамерно и оние луѓе кои што сакаат да дадат, даваат, не жалат за тоа што го даваат и не сметат дека се работи за било каква манипулација. Затоа што во денешно време, искрено кажано, се случува се нешто и кога вие ќе препознаете дека таа организација работи онака како што треба да работи, мислам дека секој посакува да биде член делот таа организација. Така, верувам дека е тоа така. Дали сте биле некогаш во, да кажам, во еден таков близок контакт со оние социјално загрозени лица, кога сте во можност да им однесете одредена сума на пари? Да, се случувало, значи и храна и парични средства. Имаше едно семејство кое што јас лично прочитав на донации, живееа овде во Куманово. Сега, значи, на нивна среќа живеат во Германија, ете никогаш не се знае. Луѓето навистина беа во незавидна положба. Нема буквално за леб да им купат на децата. Се прехрануваа со тоа што ако некој им се смилува да им даде вчерашен леб од пекарниците па да однесат на своите деца. И тоа честопати мајката се слушуваше бидејќи контактирав со неизе, да ми рече, вика, немам
да им купам леп на децава. И сега, кога ќе слушнете такво нешто, мислам, вие како родител си размислувате во каква ситуација се наоѓа таа мајка. Да немаш, значи, леп да му дадеш на детето, а што станува збор за сето останато. Дечињата беа исто така болни, не со некоја диагноза, туку нормално како и секое дете се случува грип, се случува некоја бронхопневмонија. Само тоа живење во тешки услови. И можете да замислите кога се наоѓате во таква ситуација, вие не можете да ги купите основните сирупчиња кои што се потребни или да му купите на детето едно лимонче, овошје, било што што во тие услови на вистина е неопходно да го има родителот. Така да мислам дека тоа се всушност луѓе, да кажеме на некој начин, кои што ви се јавиле и чекаат да видат дали ќе дојдете и дали ќе им се смилувате. Може би ова малку лошо звучи, но сепак тоа е вистината. Баш буквално така. Тие луѓе живеат од нашата милост. Нашата малку за некога е многу. Од нашата милост живеат. Затоа што имате многу луѓе во денешно време, мислам, ситуацијава е толку лоша што луѓе во што се со магистратури, што се со факултети, се невработени и живеат на работна екзистенцијата. Што станува со оние луѓе кои што воопшто не се образовани и кои што не можат да бидат примени ниту на еден разговор, а па да не зборуваме на работно место. Значи, тие се прехрануваат, живеат, не знам, понекогаш и јас се запрашувам како живеат тие луѓе. И кога ќе слушнете таков случај и ќе видите дека има две или три дечиња, првото што ви доаѓа на памет, си велите што би направил јас да сум во истата ситуација. Значи, морате да побарате модус, да побарате начин за помош. Не дека тие луѓе бараат помош од што сакаат, ја бараат од што на вистина им е неопходна помошта. Мислам дека никој не оди за да зема туѓи пари или ти, ако имаш зарем, ке се дрзнеш да собираш храна, некој да ти донесе кеса со храна за да го поминеш денот. Нема да го направиш тоа. Прво, тука е човечката гордост. Што сите размислуваат поинаку, но не гледаме сите од иста гледна точка. Так. Се почесто можеме да прочитаме и да слушнеме дека оние социјално загрозени семејства кои што се составени од 3, 4 па и повеќе членови, честопати им се случува да им биде исклучена струјата, водата, а тие едноставно имаат недостиг на средства. Не може никако да се помогне во некој таков аспект, едноставно луѓето се помируваат со тоа и знам дека живеат во една таква средина. Вие неодамна имавте уште една хуманитарна акција, баш за социјално загрозените семејства. Таа се одржа, мислам, пред неколку дена, па да ни кажете нешто повеќе за тоа. Последнава акција што беше организирана за собирање на средства за болни дечиња. Значи, нема да ги именуваме дечињата од аспект на тоа, затоа што понекогаш, мислам, еве и вие сте дел од медиум, но верувајте, знаеме низ каква агонија поминуваат тие луѓе кога во семејството има болно детенце. И некогаш дел од новинарите знаат да бидат нападни, па да навлезат во некој дел од животот, во интимата на луѓето, што навистина може да биде, како да кажам, и некултурно на еден начин, а од друг аспект и многу болно. Затоа што како родител на едно болно дете, луѓето имаат потреба од помош. Потребни им се средства за операција или за лекување. Исто и сега случајот со едното детенце за кое што собиравме. Тие може би имаат, не е тоа некоја, не знам каква диагноза, ама може би не можат да ги обезбедат најосновните лекови кои што се потребни за таа диагноза. Така да, откривајки ги идентитетите, малку луѓе во ги ставаме во незгодна ситуација. А и пак ќе потенцирам, се случува веќе во последно време да луѓето на туѓите несреќи прават себе промоција. Значи, излегуваат повесници, излегуваат по социјалните мрежи, си прават себе промоција, не размислувајќи што во тој момент ќе кажат и на кој начин ќе ги повредат чувствата на оние луѓе на кои што навистина им е потребна помош. Таа акција што ја организиравме беше во три дела. Значи, беше поставена донацијска кутија пред
театарот пред представата бега иде женати. Така. Со тоа што се собира парични средства, тоа беше на 20 октомври, на 21 беше поставена донациска кутија пред хотелот Лав, таму се организираше комитска вечер и третата акција, тоест третиот дел од акцијата беше пред Тинекс на 22 октомври, со тоа што мислам дека акција ве најде на добар одзив, соберени се доволно средства, веќе кај луѓето се буди свеста, мислам и по она што го слушам од разговорите, кога веќе кажеш, еве организираме, значи за едно од дечињата се собираше средства веќе и по училиштата, затоа што учи во истото училиште, ете, со мојата керкичка, но имаше одзив и во овој дел од акцијата. Кај луѓето веќе се буди свеста, тоа можам да го кажам, затоа што сите ние сме мета на нешто што ненадејно може да ни се случи. Така. Што имате во вашите идни планови, вашата организација, некој иден проект? Значи, ќе имаме допрва се повеќе и повеќе акции, со кои што ќе се трудиме, значи, да направиме масовност и во нашето членство, на тој начин да ја разбудиме свеста за хуманост кај нашите граѓани, значи, да ги учиме од најмали нози, нашите деца, што е да се биде хуманост, дека ако имаш едно, треба да го поделиш на пола так. И да го дадеш на другиот, ако имаш две едното, да му го дадеш. И да навистина го заштитиме и да го оправдаме тој епитет дека сме срцето на градот. Ке имаме акции од аспект на организирање на концерти, секаков вид на акции. Значи, сите кои што се расположени да соработуваат, кои што имаат идеја и кои што сметаат дека со таа идеја ќе допринесат да може да се помогне некому, се добре дојдени во самата организација. И мислам дека досега своето име крепост го оправда, доправа останува на сите граѓани од Куманово, па и пошироко од регионот, значи не мора да значи дека граѓаните може да бидат само од Куманово. Оне кој што е хуман, сака да биде дел, значи да членува во таа организација, воопшто не е спорно тоа. Так. Важно е да има секоја добра намера. Секоја чест за крепост и сите пофолби во секоја смисла на зборот за оваа организација и можеме единствено што можеме да кажеме и како лица, како индивидуи да се оградиме од се, благодариме што постои една таква организација која што е секогаш спремна да излезе во пресред на многу луѓе. Так. Така. Ви благодарам, Оле, што и денеска не бевте гостинка. Се надевам дека повторно ќе се видиме во иднина. Се надевам дека сите ваши идни проекти ќе бидат се поуспешно реализирани и дека се повеќе ќе се буди свеста кај граѓаните. Се надевам. Ви благодарам. Така. И вам ви благодарам, драги гледачи, што ме следевте. Искрено се надевам дека уживавте во нашата денешна емисија. Имавте многу што да научите, многу занимливи работи, видовте и слушнате и водете се по овие убави пороки. Имајте убав ден и останете во добро расположение.